Како се чувствуваш лично? Како е атмосферата во тимот? Ете, би излезе во пресер цела оваа криза со коронавирусот. Па вака, имавме една интересна сезона за мене, нормално прва интернационална, секако дека ќе ја паметам. И нормално, тоа беше и желбата и целта да обстанеме во лигата. На крајот тоа се случи на еден, како да кажеме, необичен начин, али што е тука, остануваме првата Бундеслига. Реакциите во клубот се позитивни, сите сме среќни што и наредната сезона ќе бидеме дел од најелитното друштво. И едноставно останува само да тие технички проблеми околу финансискиот дел во клубот остануваат да се решат и да продолжиме понатаму. Верувам дека иако многу клубови беа погодени од коронавирусот, баш на финансиски план, каква е состојбата кај вас еве сега кога веќе добивте ваква вест? Од август се продолжува нормално во прва лига се борите? Па добро, и може да кажеме дека и ние бевме дел од таа економска криза, да кажеме. Како сите останати, така и ние се согласивме на намалување на платите и нели во прилог да помогнеме на клубот да излеземе у пресред, како за нив така и за нас. И клубот дава се од себе, нашата директорка да работите ги доведе на свое место, секако малце експлицитна ситуација и нормално мора се да се даде од себе. Од нас играчите и од останатите членови на клубот ја имаат нашата поддршка, се бориме околу проблемот и мислам дека ќе ги надминеме овие несакани, како да ги наречам, последици. Каков е во Германија сега животот? Слушаме дека полека ги врати работите во нормала денеска, дури дадоа датум од Министерството за здравство таму, ако не се лажам, за кога да продолжи фудбалската Бундеслига на 9 мај, еден датум. Значи тоа дека животот се враќа полека во нормала таму? Па, може да се каже така, иако не сум премногу надвор од својот дом, добивам информации дека полека се враќа во нормала и дека од вчера, понеделник, многу продавници, трговски центри се враќаат во нормала, почнуваат со нивно нормално работно време. До сега работеа само маркети или прехранбени објекти, бензински, и тоа беше све. Имаше нормални мерки каде што не смееше да се групираат лица повеќе од тројца, така да моје лично видување околу тоа беше јас да се придржам кон тие мерки, да ги почитувам пред се за себе, а потоа и за останатите граѓани овде во градот и во државата. Секако. Како се чувствуваш по завршена и ако не комплетна календарски сезона дебитантска во Бундеслигата? Дали имаше, тоест, деби по твој вкус задоволително? Овде одгласите се дека се побажа во добро свет. Па, според себе може да кажам дека сум задоволен. Тоа не е ни превисоко, ни прениско, така некоја средна линија. Нормално, секогаш може подобро. На тоа ќе се стремам наредната година. И верувам дека ќе превземам и првото место на голманската позиција. Оваа сезона добро се снајдов. Во почетокот имавме подоба на минутажата со мојот колега. На жалост имаше здравствени проблеми и како едно решение дојде доста познатиот искусен голман Горашков, кој доста ми помогна и мене и на екипата. Нормално, на мене
да научам многу работи, да ми ја крене само до вербата. Тоа е следно, кога се враќа дома Мартин Домовски? Па, после оваа информација, со станатите нели македонски репрезентативци кои се во Германија, ке мислам дека ние сме нонстоп у контакт, но после оваа одлука од дека Бундеслигата е завршена, мислам дека ќе ги извадиме картите и ќе донесеме соодветно решение дали да се враќаме и доколку се враќаме на кој начин ќе го направиме тоа.